Пожар на електрични броила за празниците може да ја остави најголемата зграда во Кочани без струја. Спој на инсталацијата предизвикал голем пожар во кој изгореле неколку електрични броила. Огнот започнал од едно броило и за кратко го зафатил целиот орман, па на пожарникарите им отвори голема работа. Интервенирано од наша страна најпрво со едно возило и тројца пожарникари, меѓутоа, поради сериозноста на ситуацијата, повикано уште едно возило со двајца пожарникари. А во меѓувреме известена и дежурната екипа на ЕВА на Македонија, за да можат истите да пристапат кон исклучување на електричната инсталација, за да може што побрзо да се санира настанатиот проблем. Голема среќа е што во пожарот нема повредени жители или изгорени станови, но материјалната штета е голема. Во просек, секое семејство ќе треба да плати по 50 евра за поставување на ново броило. Но она што е најважно за овдешните жители е дали екипи на ЕВН ќе успеат да ја приклучат струјата за празниците. Доколку не, околу 50-тина овдешни жители Нова година ќе ја дочекаат во мрак и студ.